со премиера на представата Елка Кајванови на рускиот писател Александар Воведенски, чиј режисер е Звездана Ангеловска, се одбележа 71 година постоење на битолскиот театар. Инако Народниот театар Битола е формиран на 14 ноември 1944 година, кога е одиграна првата театарска представа на македонски јазик. Најважно е дека ние континуирано имаме еден репертуар кој е добро посетен на нашата битолска публика и што не прави задоволни. Најважно е што на нашиот репертуар се наоѓаат представи различно жанровски обоени, кои исто така се добро посетени. Значи, се трудиме, што се вика, сите вкусови да бидат задоволени, да не бидеме робови на еден стил или на еден жанр, да овозможиме што повеќе актери од нашиот ансамбл да бидат инволвирани, да го покажат својот талент во тие представи. И се разбира сепак денешниот ден е она што е некаков врв, некаква мала прослава 71 година на најстариот театар во Република Македонија, која не прави особено горди затоа што еве малку се враќам на минатата година кога имав прилика да го проучувам, да ја проучувам историјата на нашиот театар и да констатирам дека овој народен театар 71 година на секој 40 дена има премиера нова. Тоа е навистина голема работа и голем маратон. Пред се би сакал на членовите на Народниот театар Битола, на граѓаните на Битола, на Република Македонија, ни посекам лично здравје и лична среќа. Кога ќе го има тоа, со својот талент и со својата љубов кон професијата, мислам дека ќе дадат максимум на задоволство и на едните и на другите. Годината е поприлично амбициозна. Ова беше 8-ма премиера за година, веќе имаме уште една до крајот на годината. Театарот во своето досегашно работење имал повеќе од 500 премиери, повеќе од 12.000 изведби на истите и некаде повеќе од 5 милиони гледачи ги следеле нашите представи. Тоа е една вака завидна историја и се надевам дека така ќе биде и понатаму. Покрај големиот број на премиери, битолскиот театар има исклучителни настапи надвор од Македонија. Имено станува збор за 4 интернационални гостувања. Представата Без паника се играше на сцена во Петербург, представата Хепи енд се играше на фестивал во Израел, меѓутоа и во Националниот театар Камери во Тел Авив. Потоа представата Отело беше на фестивалот после 20 години на Шекспир фестивалот во Нови Сад гостувавме и представата Хамлет машина која би третата година на нашата сцена гостуваше на фестивалот за алтернативен театар во Подгорица. Исто така сакам да кажам дека имавме и многу број настапи на сите фестивали во Македонија, меѓутоа и други културни случувања на Охридско лето, на фестивалот на комедија во Куманово и секаде каде што не поканија, мислам бевме доста присутни, а сега ќе се фокусираме на работа на нашата последна премиера за годинава. Во представата на рускиот писател Воведенски низ 9 слики се пресликува општеството и така наречените детски болести на луѓето и самото општество. Овој текст режисерката Ангеловска 10 години сакала да го постави на театарска сцена. И ете се случи во битолскиот театар, дури и кога ја понудив и Вишновата градина, значи тоа беше, колку што се сеќавам јас, 2011-та година. Бидејќи не е класичен текст, тоа е руска авангарда. И го нуде во театрите, меѓутоа некако нема слух, а истовремено, значи како се местат куцките, мислам дека секогаш во животот е така и дека ништо не е случајно. Иако Македонски народен театар, од кога беше директор Сашо Милинковски, ми велеше постави го текстот, меѓутоа кастинг не можев да направам. И за волја на вистината, кога го прифатија во битолскиот театар, ја бев пресрекна. Што е најинтересно, текстот е многу актуелен, колку што можевте да забележите. Иако не знаев, немам ниту една представа гледано Елка Кајванови, а се сретнав прв пат со овој текст уште во студентските денови, каде што една студентка по режија, која што ќе споменам, Искра Стојковска од Скопје, која што сега за жал не се занимава со режија, таа е прв пат незапозна и ние учествувавме на игрите во Кочани, само покажавме две сцени од овој текст. Уште тогаш ми беше неверојатно интересен. А сега режисерите, колку што дознам, и Урбана Андрашија има поставено Елка Кајванови, тоа во
гледам дека е некаде во странските земји, значи не се работи за земјите од бивши југословенските простори. Текстот е актуелен, а структурата е градена заедно со ансамблот. Секој индивидуа треба да се освести постојано да се запрашува и да ја бара вистината, тргнувајќи од себе, а потоа се е рефлексија по која ќе се очекува подобро утре и остварување на соништата, барајќи ја Елката, истакна Ангеловска. Символизмот, фрагментарната драматургија бара прво една класична приказна, тоа исто како вие за да умеете да свирите джез композиција, треба можно добро да ја познавате класиката. И секоја чест за овој ансамбл, за овие актери, кои што се, колку што видовте, 12, сите имаат соло точки, соло парчиња, и влегоа тука јас ја збогатив, иако драматург е Оливера Павлович, кој што морам да ја пофалам, ми направи одличен превод на овој текст. Таа е позната по тоа што ги преведува руските дела Горин, Колјада, направи одличен превод, но јас додадов монолози од Достоевски, од Идиот, Младич, Злосторство и казна. Идиот ми беше голема желба да го постамете, се уште го немам поставено. И така, искрено, никако искрено ја споделих на оваа емоција. По повод роденденот на театарот и режисерката со своја честитка. Многу едноставно ќе кажам. Битолскиот театар од секогаш имал традиција, познавајќи го што од моето детство. Не случајно што овде сум доаѓала, бидејќи имам некоја битолско потекло. Значи, посакувам да продолжи така, да продолжи и да постојано, еве колку што гледам, има фестивали, постојат, се повикуваат режисерски имиња, ансамблот се зајакнува. Ништо, само посакувам битолската публика, републиката и останатите сите околу да подпомогнат, односно да се грижат, да ја негуваат оваа традиција, значи е битно да се задржи и обстои. Ништо повеќе. Секоја чест до актерите, до ансамблот, кој што веројатно во иднина и ќе се збогатува. Во представата играат Иван Јерчик, Илина Чоревска, Елена Моше, Сонја Ошавкова, Јулијана Мирчевска, Петар Спировски, Борис Чоревски, Менка Бојаджиева, Александар Стефановски, Марија Ѓаковска, Борче Ѓаковски и Александар Копања. Преводот на текстот од руски на македонски го направи Оливера Павлович, сценографијата е на Валентин Светозарев, костимографијата на Благој Мицевски, а музиката ја компонираше Марјан Некјак. Режисерката истакна дека Воведенски е еден од представниците на руската авангарда, кој за прв пат се поставува на театарските сцени во Македонија.